Македонската полиција во првите девет месеци од годинава спречила повеќе од 5000 обиди за илегално преминување на македонската граница, за разлика од минатата година, од кои дури 97% се од соседна Грција. Ова се последните податоци од МВР, која лани регистрирала 13.143 обиди за илегално преминување на границата, а заклучно со септември дури 18.448 обиди, и тоа најмногу од државјани на Пакистан, Авганистан, Бангладеш и Индија. Полицијата речиси секојдневно по македонските патишта открива мигранти, а неодамна сузби организирана група за криумчарење, од која дел заврши во притвор. Министерот Оливер Спасовски тврди дека контролите и понатаму ќе бидат засилени. Последниот случај во кој што беше организирана криминална група, разбиена, разоткриена и така натаму, и за која што има одговорност, не е последна група, не е ни прва група. Ние веќе во континуитет работиме на сузбивањето на криумчарењето на мигранти и на трговијата со луѓе. Фактот дека еден од врвните приоритети наши беше како да ги зајакнеме капацитетите во борбата против нелегалната миграција и криумчарењето, меѓутоа и трговијата со луѓе, беше формирањето на Националната единица за сузбивање на трговијата со луѓе и на илегалната миграција. Тоа дава резултати, веќе неколку криминални групи се разбиени, меѓутоа секојдневно, постојано се работи на откривање, би рекол, или на сузбивање на илегалната миграција. Статистиката на МВР покажува дека за 30% зголемени се случаите за организирано криумчарење на мигранти во првите девет месеци од годинава во однос на истиот период од лани. Спречиле да бидат криумчарени 1106 мигранти, од кои најмногу од Пакистан, Бангладеш и Авганистан, а во помал број од Сирија, Еритреја и Ирак. Против 64 лица, претежно од земјава, се поднесени соодветни кривични пријави, а 38 лица ќе одговараат за криумчарење мигранти.